Рижоси испразнети кафејани кои вообичаено се полни, ја нема раздвижеността низ Дебар Маало, редуцирана посетеност на моловите, пред кои беше незамисливо да нема турканици. Редарите на своите работни места во проверка на сертификатите, граѓаните пред моловите со став дека мерките треба да се почитуваат, иако во голем дел тие се задоцнети. Мислам дека тоа не е ништо ново кај нас, ако на секаде ни светот практично се користи таа една од мерките, нели, за заштита од пандемијата, тогаш и ние само тоа го пресликуваме во нашето општество. Сертификатите како сертификати, нели, ги користат сега за молови, кафани, ресторани и така натаму. Секој има своје мислење, меѓутоа ништо не правиме надвор од тоа што се прави на секаде ни светот. Имам сертификат. Така да на блегување ги покажав. Не пуштија. Сега на излегување, пак ќе ги покажам и готово. Што да правим? Тоа е тоа. Божја работа. Така, смитате дека се оправдани мерките во секој случај? Апсолутно. Апсолутно. Мислам, малко се задоснати, али во реп е. Луѓе немаат сертификат како ја што имаме. Видите, јас имам две вакцини дори. Еве ги. Pfizer, Pfizer. Во кафулињата ја нема вообичаената посетеност за попладневното кафе. Вработените уште на самиот влез ќе ви го побараат сертификатот за вакцинација. Според мој искуство, луѓето се доста дисциплинирани, сите имаат сертификати, да речам 90% од луѓето, а и тие што немаат стануваат си одат и така, тоа можам да кажам. Вие ги поверувате само сертификатите? Да, сертификатите. Па се уште не, само сертификатите ги бараме. Во меѓувреме на социјалните мрежи се појави и одредени полемики за употреба на лажни сертификати за вакцинација. Државниот пазарен инспекторат и МВР се секојдневно на терен и вела дека досега немаат такви сознанија, но доколку се потврди, соодветно ќе реагираат. Во поглед на лажните сертификати, можам да кажам дека ние од страна на Државниот пазарен инспекторат нема утврдено таков случај. Ниту имаме информации или пријава по која би постапувале во конкретен случај. Но мојот апел е до сите оние кои што имаат таква намера да не посегнуваат под такви сертификати, затоа што пред се и над се треба на секој еден да ни е важна личната одговорност и заштитата на здравието лично и на тие околу нас. Доколку се утврди дека при контрола лицето приложило туки сертификат, против него ќе следува поднесок од кривичниот законник по насока на јавното обвинителство. Што се однесува до легитимирањето при редовното работење во угостителските објекти, согласно препораките на владата, тоа го прават редарските служби, доколку се има предвид дека и второто овластување на агенциите за обезбедување е да легитимираат, додава Прањиќ. Сепак, новите рестриктивни мерки предизвикуваат дополнителни проблеми поради нивната селективност и несправедливост во пракса, велат од Сојузот на стопански комори. Бараат владата недвосмислено да појасни на пошироката јавност дали мерките важат и за влез на лицата вработени во угостителските објекти, моловите и сите други објекти кои се опфатени со забраната, доколку не поседуваат сертификат за вакцинација или потврда за поминати 45 дена од прегложен COVID-19. За лицата до 18 години не е истакната одредба со која се бара да приложат потврда за влез во објектите каде постои забрана. Сепак, во пракса се регистрира дека не им е дозволено да влезат со објаснување на редарската служба дека изгледаат повозрасни. Реагираат од Сојузот на стопански комори.